Драги слушателки, добре дојдовте во уште една епизода од подкастот Жени со надеж. Поздрав и од мене. Се надевам дека сте добро и мило ми е што повторно сме заедно. Денес ке размислуваме за најдобрите пријатели. За пријателството веќе размислувавме во претходната епизода, но денес сакаме да размислуваме за најдобрите и најблиските пријатели. Интересно е тоа што фразата најдобар пријател не се јавува во Светото писмо, но верувам дека иако не се запишани самите зборови, сепак во писмото имаме неколку примери за тој концепт. Но тука се поставува и прашањето. Колку пријатели може да има една личност? Може ли да има повеќе од еден најдобар пријател? Пошто тој пријател се разликува од другите? Нена, имаш ли ти најдобра пријателка? Да, имам околу себе неколку жени кои ги сметам за најблиски пријателки. Дел од нив живеат во истиот град како и јас, а дел во други градови од државата или пак се одселени. Не е лесно да се одржува пријателство на далечина, но ако има волја, има и начин. Се согласувам. Не е едноставно да се одржува пријателство на далечина, затоа што ја немаш таа личност блиску до себе. Но денес живееме во доба на интернет, кога е лесно да се воспостави и одржува комуникација. Во денешната епизода, покрај другото, сакам да размислуваме за тоа како концептот за пријателството се има променето низ годините. Како и во секоја епизода, така и денес ја имаме Моника со нас, која верувам дека ќе ни даде исцрпни и детални одговори за оваа тема. Се разбира, а пред тоа мислам дека сега е право време да уживаме во малку музика. Еве назад во програмата на подкастот Жени со надеж. Доколку сега почнавте со слушање, сакам да ја повторам темата за денешната епизода, а тоа е пријателството, или конкретно најдобрите и најблиските пријатели кои ги имаме во животот. Темата е позната, но сакаме да размислуваме на прашањето. Како се избираат најблиските пријатели? Да, во претходната епизода веќе размислувавме за тоа како луѓето сметаат дека пријателствата се исклучително важни во животот. Дека за разлика од семејството во кое едноставно се раѓаме, пријателите мораме да ги избереме. Моника, добре дојде во нашиот подкаст. Како си? Ви благодарам, девојки, мило ми е што сум со вас. Јас сум навистина добро. Оваа тема ми лежи на срце и верувам дека денес повторно ќе имаме продуктивен разговор. Моника, во претходната епизода ја отворивме темата пријателство, но за неа размислувавме во некои генерални поими. Овој пат сакам да почнеме со размислување за два важни концепти: најдобри пријатели и дигитални или виртуелни пријатели. Пријателството представува љубов без биолошки призвук. Во денешно време се поретко се гледа на пријателството од таа гледна точка. Денес пријателствата се толкуваат во биолошки, економски и социолошки контекст. Но да се биде пријател значи да бидете подготвени да се жртвувате за другата личност, ако има потреба од тоа. Да бидете пријател значи наместо на себе, вие на другата личност да ја дадете приоритет. Тоа е љубов во најчиста форма. Токму затоа луѓето често велат дека пријателите им се едни од најважните личности во животот без кои животот би немал никаква смисла. Што е потребно за некој некому да стане најдобар пријател? Како се доаѓа до таа фаза? За една личност да има пријатели, мора да поседува некои од следните особини: да сака да се дружи со луѓето, да покажува емпатија, да умее да споделува, да е отворена за решавање конфликти, да знае да ги контролира негативните емоции и агресијата, да умее да ја препозна и разбере емотивната состојба на другите, да е подготвена да ги покаже своите слаби страни пред другите. Според некои истражувања, за да бидете некому најдобар пријател, потребно е со таа личност да поминете околу 200 часа заедно. За се, па дури и за пријателството е потребно време. Но тие 200 часа за кои зборувам, треба да бидат квалитетно поминато време.
Важно е да поминувате време со своите пријатели, да не гледате на тоа кој кому повеќе му се јавува, туку да бидете тука за таа личност кога и нема потреба од вас. Пријателството е однос во кој двете личности се трудат да се бидат поддршка една на друга и безрезервно се даваат за доброто на другата. Всушност, можеби пријателството може многу добро да се опише со златното правило од Светото писмо, кое гласи: правете им го на другите тоа што сакате да ви го прават вам. За некоја да ни стане најдобра пријателка, дефинитивно е потребно да имаме исти интереси со таа личност, исти вредности, погледи кон животот, а неретко и исти темпераменти. Не можете да бидете пријателка со личност со која немате заеднички теми на разговор, со личност со која не можете спонтано да се шегувате, со која не чувствувате слобода да зборувате за најранливите моменти од вашиот живот. Затоа потребно е спонтано да се поврзате со таа личност, потоа да поминете време заедно, да земете учество во исти активности и на тој начин се подобро да се запознаете, се додека не почувствувате дека во животот немате поблиска пријателка од таа личност. На прашањето колку најдобри пријатели може да имаме, одговорот е малку. Според некои истражувања ние можеме да имаме до 5 навистина блиски пријатели, или ако сакате наречете ги најдобри пријатели со кои би можеле да споделиме се во животот. Според тие истражувања нашиот мозок не може да прифати повеќе од 5 блиски пријателства истовремено. Некои научници и истражувачи потенцираат дека многу е тешко да се најде пријател за се. За забава, за решавање проблеми, за поддршка и слично. Значи, ако се обидуваме сите овие карактеристики да ги најдеме во една личност, можеби ќе бараме долго време и нема да пронајдеме таква личност. Затоа, добро е да имаме неколку луѓе кои ќе ни бидат особено блиски пријатели и секој од нив ќе ни биде поддршка во одредена сфера од животот. Значи, емотивно и социолошки ние не можеме да прифатиме повеќе од 5 блиски пријатели во животот. Но тука се поставува прашањето: што е со пријателите на социјалните мрежи во виртуелниот свет? Таму ги имаме илјадници. Поимот пријателство се промени во денешниот свет кој е поврзан преку технологијата. Денес имаме многу така наречени пријатели на социјалните мрежи. Интернетот ни нуди пристап до животите на многу познаници, како и пристап до животите на луѓето со кои порано сме се дружеле. Имаме пристапи до животите на луѓе кои никогаш не сме ги запознале. Но во контекстот на социјалните мрежи терминот пријател се користи за опис на одреден контакт, а не за меѓусебните односи. Вие на вашите пријатели од социјалните мрежи може да им пратите порака, но тоа не е исто со разговорот кој би го имале со некој кој вистински го познавате. Понекогаш луѓето се преокупирани со тоа да имаат што повеќе пријатели на социјалните мрежи, а наместо тоа да се насочат кон градење вистински пријателства надвор од онлайн светот. Дозволете ми да ви споделам неколку заклучоци од едно истражување поврзано со тие виртуелни пријателства. Младите во просек минуваат 4 до 5 часа на интернет секој ден. Покрај тоа што многу користат интернет и средношколците и студентите, повеќе сакаат да минуваат време со своите така наречени офлайн пријатели. На младите им е поважно што мислат нивните вистински пријатели отколку оние на социјалните мрежи. Повеќето млади, повеќе од 80%, имале контакт преку интернет со некој кој не го познаваат во живо, а речиси половина од младите во живо запознале некој кој претходно го знаеле само преку интернет. Овие истражувања велат дека, особено за време на COVID пандемијата, луѓето ставија многу силен нагласок на онлайн пријателствата. Но кога онлайн пријателствата не се приоритет, тоа значи дека ќе имаме се помалку време да се дружиме со луѓе надвор од социјалните мрежи. Онлайн пријателствата не смеа да бидат замена за вистинските пријателства, бидејќи станува збор за различен вид на меѓусебен однос. Но тоа не значи дека не треба да се запознаваме со луѓе на интернет и преку социјалните мрежи. Има и примери на познанства кои започнале на тој начин и прераснале во многу блиски пријателства. Сега на крајот од овој дел од разговорот за пријателствата, според тебе кој би требало да биде нашиот заклучок? Да имате вистински пријател на кого можете да се потпрете во сите животни ситуации е вистинско богатство.
Затоа е добро да ги бирате луѓето кои ви помагаат да бидете подобра верзија од самите вас. Бегајте од луѓето кои постојано ве критикуваат и ве омаловажуваат. Исто така, немојте да бидете измамени од бројките на социјалните мрежи. Тие луѓе може да се ваши познаници, но вистинските пријатели се оние со кои можете да го споделите животот. Пријатели не се оние кои само ви лајкнуваат слики на социјалните мрежи, туку оние кои вистински ве сакаат и почитуваат. Размислувајте како да пронајдете и изградите пријателства кои ќе траат со луѓе кои секогаш ќе бидат тука за вас, а во некои случаи ќе ви бидат поблиски од членовите на семејството. Како и секој друг меѓусебен однос, така и пријателството подразбира вложување време, енергија, покажување разбирање и подготвеност да споделуваме се. Вистинските пријатели не калкулираат колку даваат, а колку добиваат од другиот. Тие се тука да сакаат и да помагаат. Добрите пријателства во нашиот живот може да водат кон подобро ментално здравје, а тоа значи дека ќе носиме подобри и поразумни животни одлуки. Кога имаме блиски пријатели, нам ни е полесно да се соочиме со стресот, а тие луѓе неретко ни помагаат полесно да се опоравиме од некои здравствени проблеми и болести. Едноставно кажано, добрите пријатели го подобруваат квалитетот на животот. Знам дека во вториот дел од оваа епизода ќе ги погледнете пријателствата од библиска гледна точка, па затоа сега на крај би сакала да споменам еден библиски стих на таа тема. Во Изреки 27:6 вели дека вистинските пријатели ни ја кажуваат вистината дури и кога ризикуваат да не повредат. Тоа го прават бидејќи не сакаат и ни го посакуваат најдоброто. Се надевам дека оваа епизода ќе биде потик да се преиспитаме во врска со нашите пријателства и да започнеме да градиме вистински и длабоки меѓусебни односи со нашите пријатели. Драга Моника, ти благодарам за овие исцрпни и интересни информации кои ги сподели со нас, како и за времето кое ни го посвети. Те поздравуваме до нашето следно дружење. Поздрав и од мене, Моника. Мислам дека сега е добро време за малку музика и за кратко ќе пристапиме на денешната тема од перспектива на Светото писмо. Драги наши слушателки, евене назад во подкастот Жени со надеж. Денес размислуваме на тема најдобри пријатели. Во претходната епизода, кога размислувавме на тема пријателства, дојдовме до заклучок дека оваа тема се обработува на неколку места во Светото писмо. Најважната изјава за пријателството која се наоѓа во Библијата ни доаѓа од Евангелијата. Господ Исус им рече на апостолите: никој нема поголема љубов од оваа, да ја положи душата своја за своите пријатели. Вие сте ми пријатели ако го вршите она што ви заповедам јас. Веќе не ве нарекувам слуги, зашто слугата не знае што работи господарот, туку ве нареков пријатели, бидејќи ви кажав се што сум чул од мојот Отец. Јован 15, од 13 до 15. Ова е најдобар пример за тоа што значи да се биде пријател. Господ Исус го даде својот живот за оние кои ги нарече пријатели. Да, Господ Исус Христос покажа најсовршен пример за тоа што значи пријателството. Но во денешната епизода ќе обработиме еден пријателски однос од Стариот Завет. Станува збор за пријателството на Давид и Јонатан. Во тоа време цар во Израел беше Саул. Негов син беше Јонатан, а неофицијално неговиот наследник на престолот беше Давид. Душата на Јонатан многу се приврза за Давид. Нивното пријателство беше толку блиско, што Јонатан го сакаше Давид како самиот себе. Со тек на време Саул почна да се плаши од својот наследник Давид и правеше се што може за да го погуби. Во 1 Самуилова 19 од 1 до 5 читаме: Саул му говореше на синот свој Јонатан и на сите слуги своји да губиат Давид. Но Сауловиот син Јонатан многу го сакаше Давид.
Јонатан му кажа на Давид и рече: татко ми Саул сака да те убие, затоа пази се утре. Сокри се и биди на тајно место. Јас пак ќе излезам и ќе застанам до татко ми на нивата, каде што ќе бидеш ти, и ќе му позборувам на татко ми за тебе. Што ќе разберам, ќе ти соопштам. Јонатан му говореше на татко си Саул добро за Давид, велејки му да не греши царот против својот слуга Давид, зашто тој во ништо не сгрешил против тебе и делата негови се многу корисни за тебе. Тој ја изложи душата своја на опасност за да го порази филистеецот и Господ изврши големо спасение за сиот Израел. Ти го виде тоа и се радуваш. Зашто сега сакаш да сгрешиш против невина крв и да го убиеш Давид без причина? Јонатан успеа барем за момент да го разубеди својот татко за да не го гони Саул. Но по некое време Саул повторно посака да го гони и убие Давид. Интересно е што целото тоа време Јонатан беше на страната на Давид и на тоа што е праведно. Ако Давид станеше цар на Израел, Јонатан ќе го изгубеше својот престол. Но и покрај тоа, Јонатан во ниту еден момент не се сврте против Давид. Ке читаме од 1 Самуилова, глава 20, стихови 1 до 8. Давид избега од Нават, кој е кај Рама и дојде, па му рече на Јонатан: што направив јас, во што сум виновен, со што сгрешив пред татко ти, да ја бара душата моја? Му одговори Јонатан: не ти нема да умреш. Ете, татко ми не прави ништо, било големо, било мало, без да им јави на ушите мој. Зошто татко ми ќе го крие тоа од мене? Тоа нема да биде. Давид се колнеше и говореше: татко ти добро знае дека јас стекнав благонаклонност во твоите очи. Затоа си вели нека не знае за тоа Јонатан, за да не се огорчи. Но ти се колнам во Господ и во твојата душа дека само еден чекор има меѓу мене и смртта. Јонатан му рече на Давид: што сака душата твоја, јас ќе го сторам тоа за тебе. Тогаш Давид му рече на Јонатан: ете, утре е млада месечина. Јас треба да седам со царот на трапезата, но пушти ме, јас ќе се кријам во полето до вечерта на третиот ден. Ако татко ти запраша за мене, ти кажи: Давид ме замоли да оди во својот град Витлеем, зашто таму се врши годишно принесување на жртва за сиот негов род. Ако на тоа тој каже: добро, твојот слуга ќе има мир, ако пак се разгневи, тогаш знае дека тој намислил нешто лошо, а ти стори му милост на твојот слуга, зашто ти го воведе слугата свој во завет Господов со тебе. И ако има некоја вина во мене, уби ме ти. Зошто да ме водиш кај татко ти? Целото ова време Јонатан како вистински пријател се откажа од своето право на престол, дури ризикуваше да го наруши својот однос со татко му, само за да му помогне на Давид. Тој знаеше дека Бог го избра Давид да биде следен цар и затоа не се противеше на идејата дека нема да го наследи престолот од татко му Саул. Во еден момент Саул се обиде да го убие сопствениот син Јонатан, само зашто тој застана на страната на Давид. Кога на крајот и на двајцата пријатели им беше јасно дека Саул нема да престане да го гони Давид, тие одлучија да се поздрават и веќе да не се гледаат. Се прегрнаа и заедно плача. Давид беше навистина тажен. Јонатан му рече: оди во мир, се заколнавме во Божјото име дека ќе бидеме вечни пријатели. Бог е сведок помеѓу нас и нашите потомци. Тоа беше разделба на двајца најдобри пријатели. Давид, иако беше свесен за својот повик, дека ќе биде иден цар на Израел, сепак му се поклони на Јонатан и му покажа голема чест и почит. Од друга страна, Јонатан, кој беше син на царот, исто така му се поклони на Давид до земја и го искористи своето влијание за да го запази животот на својот пријател. Не знаеме дали Давид и Јонатан повторно се сретнаа во животот. Следните неколку години Давид ги помина во бегство, од царство во царство и никаде не се чувствуваше безбеден. Многумина му го сврта грбот и сакаа да му наштетат. Ни сите тие искуства верувам дека Давид постојано се сеќаваше на пријателството со Јонатан и копнееше повторно да го види него. Во една битка против филистејците, царот Саул изврши самоубиство, а во истата битка беа убиени неговите 3 сина, меѓу кои Јонатан. Кога Давид ја дозна таа вест, долго време тагуваше за својот пријател. Јонатан беше најдобриот пријател кој Давид го имаше во животот. Давид стана цар и продолжи со својата служба. Беше обкружен со војсководци, советници, жени, синови,
но со ниту еден друг човек не се поврза онака како што беше поврзан со Јонатан. Нивното пријателство е вистински пример за нас денес. Тоа е меѓусебен однос кој се засноваше на взаемна љубов и почит. Пријателство во кое никој не ги бараше своите права, во кое секој гледаше да му помогне на другиот и да му биде поддршка. Верувам дека Бог може и сака и нам денес да ни даде такви пријателства. Ние би сакале овие епизоди да имаат влијание на самите нас. Секој мал чекор и напредок во светло на овие вистини е значаен и важен. Затоа на крајот од оваа епизода би сакала да се помолиме на Бог во контекст на овие нешта за кои размислувавме. Ке побараме Бог да им даде блиски пријатели на оние кои ги немаат и да им даде мудрост како да ги одржуваат блиските пријателства на оние кои ги имаат. Небесен Татко, Ти благодариме што ни даваш можност да учиме нови нешта од Твојот збор. Те молиме да ни простиш доколку сме погрешиле во однос на нашите пријатели и познаници. Отвори ни ги срцата и очите да видиме кои луѓе ни се најблиски пријатели и како ние да бидеме блиски пријатели за нив, онака како што Ти ни вети дека ќе бидеш наш пријател. Те молиме за оние кои немаат блиски пријатели. По Твојата милост дај им такви луѓе во животот кои ќе им бидат поддршка и ќе ги благословуваат. Дај ни прилики да бидеме поддршка за оние кои ни се блиски и да им помогнеме да го реализираат својот потенцијал и да го исполнат планот кој Ти го имаш замислено за нив. Прослави се преку нашите пријателства. Во името на Господ Исус Христос го бараме тоа. Амин. Стигнавме до крајот на епизодата и ве поздравуваме до следната средба. Не заборавајте дека сте вредни, скапоцени и сакани во Божјите очи. А до тогаш, драги слушателки, ако сакате да споделите некое свое искуство или животна приказна, тука сме за вас. Пишете ни на социјалните мрежи Instagram и Facebook под името Жени со надеж или на мејлот zenisonades@gmail.com. До следното слушање, Бог нека ве благослови.